И денес е 3 декември, Светскиот ден за лицата со пречки во развојот. Исто и како минатата година, и оваа година го обележуваме овој ден, за да можеме да пратиме порака и да им обрнеме внимание и на овие деца. Денес, по повод овој ден, се собравме тука во просториите во паралелките за образовање на ученици со аутизам при Основното училиште Сандо Маса во Струмица. Голем број организации и индивидуалци покажаа интерес за да можат да го обележат заедно со нас овој празник. Приредивме забава и коктел за овие ученици. Тука меѓу нас се долгогодишни соработници, организацијата на Вешта жена Струмица, Здружението за деца без родители, училиштето Сандо Масев, Одделението за образовање на ученици, за образовање при Општина Струмица. Така да, оваа година нашата порака не би била иста како минатата година и не би звучела исто како клише, за да со која би пратиле порака дека оваа година исто така како и минатата, за да можеме да обратиме внимание на сите деца, на лицата со посебни потреби, на лицата со пречки во развојот, туку постојано во текот на целата година да се дружиме, да соработуваме со нив, да можеме да им излеземе во пресрет во нивната социјализација, во нивното образование. Така да, лицата со пречки во развојот имаат голема потреба да се создаде одредена државна стратегија во однос на целокупното егзистирање. Се надеваме дека властите и ентитетите кои се грижат за тоа, дека во иднина ќе водат поголема грижа и дека ќе постигнеме заедно резултати за поголема социјализација и развој на овие деца.